гледа снимката, затоа е таа VAR технологија. Еве, знакот пенал. Така е. Затоа е таа видеотехнологија толку значајна, зашто вакви мали моменти решаваат некојаш и важни надпревари, особено како оние кои не чекаат летово на светското првенство, а грешки судиски нема да бидат дозволени, особено некога имате видеоконтрола. Еве шанса за израмнување. Алмеида во петата ја донесе селекцијата на Азербејџан во водство токму од пенал со 1-0, а сега шанса да израмниме преку Алекс Трајковски. 21-ва, втора минута веќе од надпреворот, Трајковски 1-1 со Агајев, бие 1-1. 1-1, 22-ра минута од надпреворот, како што примивме, така и даваме гол. Трајковски, уште еден негов гол во националниот дрес, уште еден пенал денеска, два удари од белата точка, два гола, 1-1, се враќаме во игра. Прекрасно изведено, неодбранливо за Гајев, маестрално, велемајсторски Александар Трајковски го постигнува својот 12-ти гол во дресот на нашата фудбалска репрезентација.